ಈಗ ತಾಟಿ ಚೌಕಾಮನ್. Je edina svita gora dežele. Tu leži arheološko najdišče Kokino, kjer je leta 2001 arheolog Jovica Stankovski odkril več kot 3800 let star observatorij, danes bolj znan kot makedonski Stonehenge. Sad ste vi gazda. Pa, recimo, neko ruku. Ovo je kameno sabovo sedište, je rezerviran za оние кои управувале со племено, со племето, значи за племенскиот поглавар и неговите првенци. И со овие седишта е врзан еден обред кој ние го реконструиравме, кој се вика, познате во науката како Хиерос Гамос, свето спојување на, или свет брак, свето спојување на сонцето со големата богинка Мајка. Тој обред е врзан веројатно со крајот на жетвата, се одвивал на 31 јули или 30 јули во зависност дали годината е престапна, и тогаш сонцето кое изгрева поминува низ два маркери на оддалеченост од околу 80 метри од оваа позиција и го осветлува само оној кој седел, значи на ова седиште. Значи кога би ми били ту во месецот јуни? Да. Би били. Па јас би бил тој, значи, да, тоа е многу ефектен еден обред, на тој начин сонцето го посочува на некој начин, го легитимира, го значува како негов наследник. Kakšna civilizacija je prebivala v znožju Svete Gore? 10 skrivnostnih templjev so odkrili v planinah nad Komanovim. Če bo Kokino priznano kot starodavna civilizacija, bo to najstarejša na Balkanu in predvsem tista, ki je dala največ astronomskih podatkov iz prazgodovine človeštva. Kokino mi pokaže nešto, što dosega bo naukata beše taka malko poznato z ovije prostori, deka prehistorijskite žitelji na Kokino, она што ние го регистрирахме како нивни култни обреди, во ништо не заостанува, значи таа духовна култура на тие луѓе е равна на духовната култура на луѓето кои живееле во оние големи средоземни жаришта на култура, као што се Микена, Крит, Троја и така натаму. Тој народ кој живеел овде, значи знаел да ги предвиди појавувањето на сонцето и на месечината, знаел да ги предвиди затемнувањето на сонцето и на месечината, знаел да направи календар со циклус од 19 години кој има фантастична точност. Тоа е таму маркер на зимската краткодневница или зимскиот солстици. Се наоѓаме на обредниот маркер, каде што устринското сонце се појавува на 31 јули и осветлува само едно камено седиште од ансамблот на пет камени седишта кои се наоѓаат на долната платформа. Кокино има потврда од еминентни светски астрономи. НАСА го број меѓу четирите најпознати обсерватории во светот. За такви археолошки, значи, споменици, би река, значи, археолошки бели сили, како што се Абу Симбел во Египат, Стоунхендж во Велика Британија, Анкор Ват во Камбоджа и Кокино беше на четврто место. А тоа е шеле зачетак великих открити и препричани овица. По обсерваторију со на Кокинам нашли ше 300 других следи цивилизације. Спет изил за археологе Македонија.